веќе процесот за барање за екстрадиција е започнат. Министерството за внатрешни работи до Министерството за правда ја има доставена информацијата дека бегалецот Груевски се наоѓа во Будимпешта. Министерството за правда веќе од надлежните судови ја собира по текот на вчерашниот ден, во денешниот ден, ја собира преку испратено барање се вкупната документација во однос на случајот, таа ќе биде комплетирана, преведена соодветно и доставена до унгарските надлежни органи во случајов Министерството за правда на Унгарија. Во документацијата, помеѓу другото, ќе има и образложение зашто Никола Груевски треба да биде екстрадиран во Македонија. Се работи за обемна документација, над 400 страници, меѓутоа без разлика на бројот на страници, ова барање ќе биде и официјално доставено до Унгарија во текот на овие денови. Во моментов, во однос на овој настан, тоа што можам исто да ви кажам е дека во рамките на Министерството за внатрешни работи, во тек е постапка за утврдување на начинот на кој осуденото лице Никола Груевски ја напуштил територијата на Република Македонија. Оделот на внатрешна контрола спроведува постапка за можна инволвираност на полициски службеници во ова дека му помогнале, а дополнително секторот за внатрешни работи на Скопје го утврдува начинот на бегство, како и евентуално надворешни помагатели кои што му помогнале. По завршување на овие две постапки, Министерството за внатрешни работи ќе излезат во јавност со целосна слика за тоа како што е организирало бегството на Никола Груевски.